Почитувани медиуми, почитувани граѓани, денеска ми е навистина чест што ја отворивме првата регионална конференција која што е организирана од државна институција се однесува на правата на LGBTI луѓето. Знаете дека ние како влада посветено работиме на унапредување на правата на сите граѓани, апсолутно се трудиме да искорениме дискриминацијата и негативниот однос кон сите различности кои што се во државата. И сметам дека тоа го покажавме во пракса, го донесовме закона за недискриминација во собранието, се очекува формирање на нова комисија. Дополнително ја ратификувавме Истанбулската конвенција, која што вели не сме ни еден човек во државата да трпи насилство, притоа како Министерство за труд и социјална политика финансираме и шелтер центар кој што ги штити жртвите од насилство кој што се од LGBTI луѓето. Но не застануваме тука, сметаме дека како држава има уште што многу да направиме во делот на почитување на човековите права, почитување на различностите и затоа стоиме на располагање за дискусија и соработка со сите граѓански организации кои што апсолутно даваат поддршка на овие процеси. Но мора да кажам дека Европската делегација, Советот на Европа, сите амбасади во државата поддржуваат процеси кои што значат почитување на човековите права и почитување на секој еден поединец кој што може да даде за развој на ово општество, а тоа може да го постигнеме само доколку дадеме можност секој еден да се развива согласно своите капацитети и да го даде максимум. Благодарам. Еве, оваа конференција е очигледно многу јасен показател дека обществените текови во нашето поднебје се менуваат, дека нашето општество еволуира. Гледам низ призма на здравствениот сектор, може да укажам на навистина одлична соработка со граѓанскиот сектор, пред се гледано во однос на здравствен пристап, услуга на лицата со од LGBTI заедницата. Именно во рамки на Министерството за здравство веќе функционира превентивната HIV програма, која што од минатата година спроведуваме заедно со граѓанските организации. Можем да кажем дека имаме одлична соработка и дека се одлични резултати за спроведувањето на програмата. Континуирано ја напредуваме. Во овој момент работат комисии на воведување на иновативни методи за HIV превенција, PrEP тестови, нешто што е присутно во развиените земји во светот. Работиме на уште неколку новитети. Дозволете да кажам дека од пред неколку месеци на располагање за трансгендер хирургија на сите наши граѓани е еден врвен експерт од Србија кој што работи во развиени европски земји, кој што работи во Америка и за сметка на фондот тие операции и интервенции кои што до сега се плаќаа приватно, ќе биде можно да се прават на клиниката за детска хирургија. Се основа и ново одделение за андрогена и уролошка реконструктивна хирургија на одделението за урологија од страна на наш колега кој што со години наназад се едуцира во ова област. Јас се надевам дека во следниот период и административните процедури кои ќе бидат завршени, тоа одделение официјално ќе почне да функционира, ќе биде достапно за сите пациенти, заинтересирани граѓани кои што имаат потреба од вакви услуги не само во од нашата земја, туку и земјите од регионот, заради тоа што е навистина редкост да имаме таков експерт во нашата земја. Нашите законски прописи не препознаваат дискриминација по ниједна основа, како по основа на родова припадност, ниту пак по основа на сексуална ориентација. Континуирано ги напредуваме и во таа смисла сега на овие лица ќе им биде дозволено да бидат дел од комисиите за унапредување на правата на пациентите. Искрено верувам дека оваа соработка, посебно со граѓанскиот сектор, со граѓанските организации, за доброто на сите ќе продолжи со ваков интензитет и понатаму. This is a historic moment for the human rights in North Macedonia. The government decided to give visibility to the invisible people who could be our children, our cousins, our neighbors, our colleagues. The Council of Europe stands by the government to this effort. We need to have solidarity. We need to persist in realization of the human rights for LGBTI persons. We are not asking for special rights. We are asking just equality, access to the same universal rights as everybody else in this state. Thank you so much. Ова е историски момент за човековите права во Северна Македонија. Владата дава видливост на невидливите, а невидливите може да бидат нашите деца, нашите соседи, нашите колеги. Советот на Европа дава поддршка на ова, бидејќи ни треба солидарност и треба да истраеме за човековите права за ЛГБТ и заедницата. Не бараме посебни права, туку бараме еднакви права и универзални права. До министрот и министерката, дали ќе излезат на бевте повикани на контра настанот кој што ќе се одржи на истиот ден кога и паралата на Горгоста?
Што е прашањето? Дали ќе излезете да ги поддржите, бидејќи ви повика јавно, било кој од министрите кои ќе излезат на парадата, на гордоста, да се појават и на парадата на контранастанот? Оно што е важно да го кажеме како министри е што правиме во периодот на нашиот мандат. Тоа што ние го правиме е дека ги почитуваме различните, ги унапредуваме правата на оние кои што до сега не беа видливи, како што кажа од Совет на Европа, оние кои што беа исклучени, сиромашните. И тоа секој ден го правиме, независно на дали ќе излеземе на одреден марш, на одредена парада, и дали тоа ќе го поддржиме на таков чин. Важно е дека секој ден, секој еден од нас присутен во владата, се бори за правата на граѓаните, и тоа го покажуваме секој ден. На 29-ти, мислам дека е тоа во сабота, ние, како влада, ќе ги поддржиме процесите кои што ги водиме. А тоа е дека донесовме закон за недискриминација. И токму затоа, тој закон за недискриминација во пракса значи дека сите институции ќе ги почитуваат овие граѓани со различна сексуална ориентација и родов идентитет. И токму затоа сметам дека е чесно и посветено, ако сме донеле закон и легално сме го решили ово прашање, да и во пракса покажеме подршка. Важно е дека сите процеси што се одвиваат на улица треба да бидат ненасилни. Секој еден граѓан има право да лично го изрази своето размислување и мислење и на улица, и на масовен или поединечен собир, и да со тоа покаже одредено барање кон владата. Сметам дека оваа година сите заедно, меѓу кои LGBTI активистите, граѓанските организации, владата, меѓународните организации, сите амбасади поголеми во нашата држава, ќе имаат представници на парадата и со тоа ќе покажеме дека конечно Македонија станува отворено општество, еднакво за сите, каде што човековите права се разгледуваат и се унапредуваат. Но исто така, јас ги повикувам сите граѓани и они кои што сметаат дека имаат различни права, различни убедувања, различни вредности, да ја поддржат парадата. Затоа што парадата вели сите што сме различни, треба да се обединиме, да го развиваме општеството, да дадеме шанса да сечие човеково право биде испочитувано. Министре, дали странскиот специјалист кој што го споменавте ќе работи на операција за промена на полот? На тоа мислевте? Да, стана збор за трансгендер хирургија. Станува збор за многу еминентен хирург од Србија, кој што и до сега работеше, меѓутоа пациентите плакеа приватно. Имавме бројни средби со представници на LGBTI заедница да ни укажаа на овој проблем. Ние тој професор го прогласивме за визитинг професор на нашиот медицински факултет. Прво за унапредување на знањето на нашите експерти, и второ за да тие услуги им бидат достапни на товар на фондот на пациентите овде во нашата земја. Кога ќе им бидат услугите достапни, има ли интерес? Колку чекаат? Има интерес. Јас знам дека веќе има воспоставено контакт професорот со еден пациент. Динамиката на доаѓање ќе биде согласно неговиот распоред, заради тоа што патува на сегашниот свет.